многу нервозна, би рекла, премногу трема. Затоа што првпат на еден ваков официјален настап, настан всушност, ја изведувам химната, првпат пред нели председателот на државата и сите министри, мислам цел дипломатски кор. Така што возбудата беше огромна, тежината на изведбата доби многу повеќе со оглед на тоа нели да не ме фати премногу трема, да не го загрешам текстот, да не ми застане гласот и секаков можен онака секој можен сценарио ми помина во глава за се да излезе во најдобар ред, нели да се потрудам сето тоа да звучи и изгледа како што треба. Приметив дека со Елена имаме многу слични идеи за тоа како би требало да биде, нели, мојот изглед за одреден настан, така што кога она ми ја даде идејата за овој тип на модел и боја и целовкупен изглед како го имаше замислено, премногу ми се допадна. Многу лесно беше сето тоа да се, нели, вклопи во една убава приказна, каде што бев буквално само на една проба, го пробав, испадна дека навистина направила одличен избор во, нели, моделот и креацијата. И така, еве како тоа изгледа денес. Се уште не имам тоа прочитано, нели, затоа што обично на вакви настани се повлекуваме, што се вели, малку во тишина, да спадне адреналинот, да спадне возбудата. Има неколку луѓе што го гледале во живо преносот, ми рекоа дека сум изгледала како божица.